Македонската археологија е се поголема провокација за јужниот сосед. Сега се фатија за електронското издание на списанието Македонски археолошки наоди, кое беше промовирано пред половина месец. Владата на државата ја нарекуваат националистичка заради трагањето по Македонија. Порени идентитетот, пишува грчкиот весник Етнос. Археолошкиот локалитет Горна Порта и артефактите кои се пронајдени таму по се изгледа им сметаат на соседот. Од овој локалитет во гроб е пронајдена златната маска која се промовира во спотот за Македонија на Милчо Манчевски. На ископување на вакви гробници работел и еминентниот грчки археолог Манолис Андроникос, но на локалитети кои се на земјиштето на Грција. Тоа се историските места Вергина и Пела, како што пренесува Етнос на македонскиот сајт. Не било спомнато големото залагање во археологијата на веќе покојниот Андроникос. Наодите што ние ги откриваме на нашето тло, кои што се слични со тие наоди, со тоа тло што сега е под Грција, тоа е некој нивни проблем, тоа не е наш. Значи, ние наоѓаме предмети на нашето тло и нив ги презентираме во светот. Оти археолошката наука треба да знае што има ова тло. Паско Кузман вели дека ја признава работата и го почитува грчкиот археолог Андроникос. Кога би користеле за сајтот, извадоци од научен труд на Манолис со задоволство би го споменал, а сега ова е абсурдно што пишува Етнос. Археологијата не е само на една држава, таа не познава граници и припаѓа на целиот свет.